Во изложбениот салон на Центарот за култура Бели мугри беше отворена изложбата на рачно пишувани калиграфии од Ангела Ајтовска од Кочани, која е единствениот магистрант по калиграфија во Македонија. На изложбата, што е дел од нејзиниот магистерски труд Калингвистика, се претставени десетина калиграфии кои со стилски испишани букви создаваат невообичаени слики и импресии. Калиграфија во буквален превод означува убаво пишување, а од каде ми е инспирацијата за ова? Имавме таков предмет во додипломската студија во Националната ликовна академија во Софија, каде што самата открив некоја тенденција да сакам да ги напишам буквите поубаво и всушност ми се роди таа желба кога дознав дека има таков смер магистерски во академијата. И така, преку истражување, преку доста вежби, доста пишување, доста ментори исто така, стигнав до еден мој процес на пишување, каде што резултатите може да ги видите на оваа изложба. Мојата љубов кон уметноста почна точно тука во оваа институција, под менторство на магистер Александра Димитрова, откривме доста техники, ние, нејзините ученици. И така ми се роди желбата да продолжам со ликовната уметност на Ликовната академија. Нема многу професионални калиграфи не само во Македонија, туку и пошироко, а многумина со калиграфија се занимаваат од хоби. За Ајтовска, таа е спој на убавото пишување и јазиците. Изложбата, всушност, идејата дојде од тоа дека јас исто како љубител на јазици, открив дека всушност секој јазик си има своја естетика, нели, своја естетика на звукот, но сето тоа го преточи во букви, како звучи секој јазик преку сопствена поезија од сопствен автор. Тоа преточено исто како визуелна естетика на буквите, на пример, како една со друга се соединуваат, како тие создаваат една слика за самиот јазик, самата поезија и на крај за самите нас. Во изминатиот период таа учествувала на повеќе групни изложби, а ова е прво нејзино самостојно претставување токму во родниот град. Желба ѝ е со изложбата да гостува и во Скопје. Во рамки на изложбата, што е дел од годишната програма за работа на Центарот за култура Бели мугри, поддржана од Министерството за култура и туризам, се одржа и работилница за калиграфија. Учествуваа десетина посетители од Училиштето за цртање и сликање, при што им беа доделени признанија за нивниот труд. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.